Младинските екипи на фудбалскиот клуб Осогово ја имаа првата прозивка и ги почнаа подготовките за претстојното првенство. На стадионот Никола Мантов, на повикот на тренерот Тоде Митев и на неговиот помошник Сашко Атанасов, се јавија педесетина дечиња од сите возрасни категории. Во наредниот период, до почетокот на првенствените натпревари во единствената втора лига, младите фудбалери на кочанскиот клуб ќе тренираат на стадионот во Кочани, а подоцна и во затворен простор, односно во сала. Од клубот изразуваат задоволство што има масовен одзив меѓу младите да тренираат, а тоа значи дека Осогово во иднина ќе може да смета на фудбалери од сопствената фудбалска школа. Предуслов за ова бројчаност што гледаме денеска на првиот официјален тренинг за сите возрасни категории е минатогодишниот успех во кој со две возрасни категории убедливо го освоивме првото место во лигата и сега поминавме во повисок ранг на натпреварување. Втора, единствена втора лига. Сега ќе се такмичиме со четири возрасни генерации, така налагаат правилата, и во исто време, да не речем дека овој успех е повод, секојдневно пристигнуваат нови дечиња од најмала возраст, од 6 годинки па се до 18. Значи, ние во наредното првенство ќе се натпреваруваме со 2004, 2005, 2006, 2007 генерација, четири. Сите посебно ќе бидат како екипи и со младите категории 2008 и 9 и 2010 и 11. А имаме сега во тек се уписите, доаѓаат и дечиња родени 2012, 13 и две денеска дојдоа 2014 година. Значи, семејството се зголемува на Осогово. Поддршка за работата на пионерските и младинските екипи на Осогово доаѓа и од Здружението на граѓани Никола Мантов, кое обезбедува донации за спортска опрема и за подобрување на условите на стадионот во Кочани. Условите се подобруваат тука, мислам на теренот. Има, уште сега веќе имаме обезбедено за наесен кога ќе бидат поладно сала. Во тек сме разговори во гимназијата Љупчо Сантов за најмалата возраст термин да обезбедиме и таму. Да, уште ќе ни треба некој алтернативен терен, дали ќе биде Подлог или Оризари, ќе видиме, со директор сме во преговори. А што е најбитно, сега во моментов се гради тука на стадионот кај нас фитнес сала. За сите членови и за сениорскиот тим и за сите останати возрасни категории. Салата е подготвена, се чекаат реквизитите. Голема благодарност до Здружение на граѓани Никола Мантов што прават надчовечки напори да имаме што подобри услови за работа. Од младинскиот погон на Осогово најавија дека со напорна работа и тренинзи очекуваат одлична подготвеност на младинските екипи и добар настап во првенството. Со тоа ќе ја оправдаат довербата и ќе ги исполнат надежите за унапредување на фудбалот во општина Кочани.